Не дозволуваме Бугари во устав, не дозволуваме практично Македонија да влезе во Европската Унија, а во исто време да зимаш пари и да заработуваш пари во Бугарија. Ти самиот да си го променил сопствениот идентитет, а тврдиш дека ќе го заштитиш идентитетот на цела една нација, на цел еден народ, мислам, навистина е смешно, иронично и морам да кажам, тажно е, затоа што овие милионери кои што ние ги направивме као народ милионери тука во Македонија, им се спречуваат можностите на македонските граѓани да можат да заработуваат и да живеат како европски граѓани, со тоа што се спречува влезот на Македонија во Европската Унија, а во исто време оние кои што се доволно моќни, имаат пари, се спремни да го продаат сопствениот личен идентитет за да заработат уште повеќе пари во држава членка на Европската Унија. Мислам, тоа е една таква иронија, една таква перверзна лага која што и се сервира на македонската јавност, што, мислам, стварно е веќе, ова го коментираме по кој знае кој пат. Досаден сум си самиот на себе, повторно го зборам ова, али ова е една невидена трагедија. Верувајте дека во наредниот период ќе бидат соголени целосно и ќе видите за каква практично рекетарска шема се работи и ќе видите на кој начин функционираат овие луѓе и што им е главно во позадината. Не е ниту идентитет, ниту јазик, ниту историја, ниту подобро живеење на било кој граѓанин во оваа држава.